Ја цениме понудата, но можеби тие средства се попотребни за пошумување на Европа, изјави Оникс Лоренцони, шеф на кабинетот на претседателот Жаир Болсонаро. Претходно и претседателот Болсонаро напиша дека не може да ги прифати маскираните намери на Макрон зад идејата за сојуз на земјите од Г7 за спасување на Амазон, како да сме колонија или ничија земја. Од самитот на Г7 во Франција беше ветена помош од 20 милиони долари за справување со пожарите во Амазон. Во меѓувреме, јагленисаните предели во бразилската држава Пара ги покажуваат големите штети што пожарите ги предизвикуваат во Амазон, додека продолжуваат напорите за нивно гаснење. Na verdade, eu não me sinto bem, sabe? Porque dá problema no meu trabalho, no meu ganha-pão, sabe? Eu, sei lá, se pudesse apagar o fogo tudinho, eu apagava, mas Агенцијата за набљудување има регистрирано повеќе од 40.000 пожари во регионот на Амазон годинава. Половина од нив се само во овој месец. Експертите велат дека повеќето пожари биле подметнати од земјоделци или ранчери кои го расчистуваат нивното земјиште. Критичарите ја обвинија проразвојната политика на Болсонаро, дека ги охрабрува земјоделците и ранчерите да ги зголемат напорите за расчистување на шумата. Претседателот Болсонаро вети дека ќе го заштити подрачјето и испрати војници и други сили да им помогнат на противпожарните екипи. Седум држави соопштија дека се подготвуваат да му помогнат на Бразил во борбата против пожарите низ регионот на Амазон и да ги санираат штетите. É, a maior problemática este ano é justamente pela quantidade de focos menores. Se fosse apenas um foco, alguns focos grandes de incêndio, seria um pouco mais fácil de você manejar os recursos. Ó, não acusa ninguém da linha, que ninguém sabe quem é, quem não é. Então a gente quer viver a vida.